Денеска на менито беше гравче и зелка салата. Дечињата нетрпеливо го чекаа ручекот. Здравата храна е приоритет на детската градинка „Младост“. Јадење богато со млеко, млечни производи, овошје и зеленчук секојдневно консумираат дечињата. Тоа е најзначајната алка во здравиот раст и развој на децата, вели директорката Рамие Даути. Во доручекот се гледа дали секојдневно или секој втор ден да се дава млекото. Исто така, тука ни се и млечните производи. Вреди да се каже дека во градинките се припрема и најдобра домашна паштита, која што ја припремаме. Рибна паштита се припрема сама, мислим, ја припремаме сами, не е готова или купечка. Исто така и во ручекот се гледа да има доволно зеленчук, каде што како дел од ручекот е и зелената салата која им се дава секојдневно на децата. Тука се и овошјето, кое се дава како во 10 часот како маринда. Значи, се пази на све што би требало да им се дава на децата. Менито го подготвуваат педагог, доктор, медицинска сестра и главниот готвач. Постојано се вршат контроли на храната. Од Центарот за јавно здравје редовно се земаат брисеви и се надгледува начинот на подготовка, кој треба да ги исполнува пропишаните стандарди.